Ова е најголемиот проект во историјата на македонското здравство и најсложен. Очекувам целата евалуација да се одвива целосно согласно протоколите кои што се пропишани од банката и да заврши побрзо од предвидениот рок. Рокот за евалуација од банката е 90 дена, но јас искрено се надевам дека многу побрзо ќе биде завршена евалуацијата. Има три понуди на три конзорциуми кои што се направени од поголем број на компании. Практично сите тие имаат подигната документација и потоа се имаат веројатно издружено и имаат доставено заеднички понуди, три различни. Она што е добро е што од досегашната евалуација, напоменувам се, уште не е завршена комплетна евалуација, значи ке таа ќе трае 15 дена, може би и повеќе. Најмалку една понуда на најмалку еден конзорциум целосно влага во предвидениот буџет на Министерството за здравство или на владата на Република Македонија. Очекуваме да се заврши евалуацијата и потоа да се отпочне со реализацијата на најголемиот и најсложениот проект во историјата на македонското здравство. Станува збор за најсовремен клинички центар кој што сериозно ќе го подигне нивото на македонското здравство, но и ќе постави сериозно повисоки стандарди не само во Македонија, него и во целиот регион.